е нашата паметна табла е спремна, не ни иде со презентациите, но можеме овде да пишуваме што сакаме. Така, во ред. Денешната лекција ни е решавање едноставни линеарни равенки. Пред да почнем со објаснувањето на равенките, Лина, може еден едноставен проблем прво да пробаме заедно да го решиме? Ајде. Под овој лист овдека ставив одредена сума на пари. Добро. Ако на таа сума пари додадам 2 денари, сумата на крајот ќе ни изнесува 5 денари. Дали можеш да ми кажеш која е сумата која што се крие под овој лист хартија? Не знам, 3? 3, бидејќи што требаше само да одговориме, кој број собран. Кој број да собран со 2 дава 5. Да ни даде 5. И еве, навистина овдека имаме 3 денари. Ова ни беше само еден едноставен пример на равенка која што воопшто и не ни изгледаше на равенка. Ако се обидеме ова да го запишеме сега во вид на равенка, како ќе ни изгледа? Бидејќи од овој лист хартија не знаевме која сума на пари ја имаме, значи имаме X. Да. X. Еве вака со црвено или со жолто подобро за да изгледа по X. Значи имаме X. Тоа е непознатата, така, непознатата. Добро. На таа сума додадовме 2. Значи имаме плюс 2 и добивме еднакво на 5. 5. Значи, всушност, ја имаме равенката x плюс 2 еднакво на 5. Е сега, ако се обидеме оваа равенка да ја решиме на еден поинаков начин, односно да ја замислиме равенката дека ни представува една вага. Зошто? Бидејќи од левата страна на равенката имаме некој израз кој што треба да е еднаков со оно што се наоѓа од десната Да страна. вагата и да ставиме некои работи внатре. Толку така. Може? Значи, така. Еве, јас ќе нацртам. Ова е едната вага. А не, вака ќе ја нацртаме вагата. Леле, Лина, се ми бришеш на мене. Не бе. Опа, до. Ајде. Вака, вагата и еве е вагата. Овде. Добро, Ајде. може и така. Добро. И сега внатре ќе ставиме Значи вака за почеток треба, бидејќи вагата треба да ни е во рамнотежа. добро. Од левата страна на тасот на вагата ќе поставиме x и плюс 2. X, еве го. И сега Плюс- две работи. Може да нацртам две точки. Ајде вака за почеток да одиме сепак со бројки. Значи бројки? може плюс Ајде, 1 и два. плюс 1. Ајде, X плюс 2. Добро, а од другата И страна тука имаме 5. Добро. Е сега. Целта кај сите равенки секогаш е да ја најдеме колку е вредноста на x-от. Така. Односно, што треба сега да направиме? Да најдеме начин како на левата страна од вагата да ни остане само x-от. Па, што може да направиме? Да одземеме? Да одземеме, токму така. Значи, треба да одземеме од тука 2. Па, Добро. ама сега, што ќе се случи доколку одземеме 2 од Ќе левава вагата страна? ќе- Нема да ни биде во рамнотежа вагата. Значи, затоа, ако одземеме 2 од левата страна, истото мора да го направиме Правиме и од и од десната страна. десната страна. Значи, ги тргаме овие 2 од тука и тргаме во исто време и 2 од таму. другата страна. ја. Значи, сега, што ќе ни остане во вагата? Овдека, ако ги трнеме овие 2, ќе ни остане само Иксот. X-от. А од оваа страна, Ќе ни остане 3... И бидејќи вагата е во од овие рамнотежа, 5 одземавме Земавме 2. 2, значи сега, овде, од левата страна, ќе ни X-от. остане X-от. кој што е еднаков на 3. Ете така. Ле. Значи, всушност, ја решивме равенката x плюс 2 еднакво на 5 и добивме вредност дека x-от еднаков на Супер. 3. Многу е лесно Одлично. вага со оваков пример. Може да пробаме уште еден? Може. Јас ќе ги избришам овие. Ќе избришам таблата. Добро. И сега ќе пробаме друг пример. Жолто. Ајде, жолто. Е, сега... Напишете вие. Да. Учителка, јас ќе решам. Ајде. Овој пример ни беше кога и од лево и од десно имавме 2 позитивни броја. Ајде да видиме што ако од едната страна, еве на пример од десната страна ставиме да имаме негативен број наместо позитивни. Значи сега равенката нека ни биде x плюс 2, но сега нека е еднакво на минус. Минус 3. Три. Аха. Интересно. Ајде повторно да се помогнеме со вагата. вага. Значи од едната Да. страна Од едната страна имаме на вагата ќе ставиме x X. плюс 2. плюс овие 2, а од друга, еве вака може да ставиме.
Добро. И тука сега ќе имаме Минус -3. Значи, како кажавме претходно, за да не остане x-от сам, треба да ги тргнеме овие две. Така. Односно, да одземеме 2. Така. Сега, кога ќе одземеме овдека 2, ни останува само x-от од оваа страна. Но, сега треба да внимаваме од левата страна. Бидејќи имавме -3 сега, а не позитивен број, од -3, кога ќе одземеме -2, ќе добиеме -5. А, да, -5. О, Лина, ништо не знаеш ти. Имаме негативни броеви. -3, да. додаваме бидејќи всушност негативен број, а кога ни се броевите со исти знаци, броевите ги собираме, а знакот го препишуваме. Значи, Добро, искрено јас -3, не знаев -2 ова. е Ако, -5. извини Лина што ти кажав така. Ајде да провериме дали навистина точно сме ја решиле равенката. Значи, добро е, за да бидеме сигурни дека сме ја направиле постапката исправно целосна, на крајот, кога ќе добиеме вредноста за x, да се вратиме на почетокот на равенката, да провериме. -5. Така. Извинете, сега. Минус 5 плюс 2 е еднакво на -3. Навистина, бидејќи Да. од -5, кога Кога ќе му ќе додадеме собереме 2, плюс така, е минус остануваат -3. Добро, дали ви беше ова лесна? Оу, Па, нова ни прилично требаше малце време да се Да, подсетиме. бидејќи имавме негативен број. Така, да. Да. Ајде тогаш уште еден. Сега овој пат да ставиме... Да избришеме само Да, таблата. може. А може и два негативни броја. Да, ајде ќе пробаме со Може и два така. негатив. Важи, договорено. Ти си дежурен денеска, ученик Лина. Ајде, нека биде сега. X минус, ајде, кажи број. Минус 7. 7. Да, еднакво на. Лина, кажи ни ти едно бројче. Негативен? Негативно, ајде. Минус 12. Минус 12. Сега. Затоа што забележавме во претходните примери, секогаш одевме, Всушност, вака, кога ќе ја визуализираме, всушност ова е половината. Ова е едниот дел од вагата, ова е другиот дел од вагата. левата Значи не страна. мора да цртаме веќе, него веќе Така, можеме да визуализираме. Тоа е Така, next level. се, Еве така. вага ќе го ставиме на вага. Еве е вагата. Да, добро. Еве, веќе се на вага. Така. И сега дали имате идеја како Може да ли да решиме пробам? ова? Ајде. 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 X минус 7. Добро, X значи еднаков Еднакво, така. на... и го префрламе всушност. Ете така. Го префрламе минус 7. Значи прво ќе го запишеме Минус ова што ни е од 12. десната Минус страна, 12, бидејќи тоа таму добро. си стоеше нели на вагата. Минус 12. Минус... Сега што дали Ама не, минусот и минус минусот минус го прават прават плюс. плюс, Минус одлично, браво. минус 7, тоа значи плюс 7. 7. Значи што X. всушност забележавме претходно? Дека секогаш кога префрламе од другата страна на вагата, секогаш оди со спротивниот знак бројот. Така е. Значи Се тоа е менува она знакот, се да. менува знакот. Тоа е она што треба да го запамтиме кај решавањето на равенките. За да не остане секогаш иксот сам од едната страна, значи најчесто тоа е левата страна, но не значи дека секогаш мора да биде левата. Се ослободуваме од бројките кои што се околу иксот. А за да го направиме тоа, секогаш ги префрламе од другата страна со спротивниот знак. Значи, ако од лево било плюс, од десната страна ќе биде минус и обратно. Ако е минус, ќе ни биде Плюс. плюс. А подоцна ќе видиме што и со множењето и делењето. Значи сега веќе имаме дека x-от е еднаков на минус 12 плюс 7 ќе ни даде минус 5. Одлично. И на вистина, минус 5, минус овие 7 ќе ни даде минус 12. Супер, браво. Забавно Спремни? и лесно. Спремни сега за нешто малку посложено? Па, да. Како да ви кажам, ајде, ќе пробаме. Еве, ако нешто не знам, Лина ќе ми помогне. Еве имаме наставничката ќе ни помогне. Ајде, наставничке, повелате. Ајде вака сега, нека ни е дадена равенката 3x плюс 9 да е еднакво на 14. Аха, јас Имате мислам... идеја сега што да правиме? X е еднакво на 14...
Може да пробам? Ајде, Лина? слушаме Кажи. идеи. Ајде. Значи вака. 3x, значи го препишуваме ова, Така. еднаков на 14. Ја, Минус префрламе 9. деветката со различен Одлично. знак, минус 9. Браво. И всушност добиваме, пак го препишуваме 3x, 3x. Така. 3x еднакво го пресметуваме ова што е во оваа Така. вага, да речеме, Така. во оваа бој дел од вагата. Пет. 14 минус 9, 5. Фала ти, Така. Лина. И сега, ова е многу интересно. Овде е како множење, 3 по x. Така. Значи, тогаш x ќе биде Еднакво еднаков на- на, значи ако овде множи, ако овде 3 Овде по треба да x, дели. Така. од оваа страна кога ќе се сврти, Треба треба да да биде дели. да Така. дели. Односно, Пет. само си доаѓа 5 врз, односно поделено Одлично, со браво. 3. Сега, не секогаш, значи, од десната страна ќе ни се погоди да имаме број кој што е делив со бројот што е од левата страна. Така. Во тој случај доволно е да го запишеме во вид на дробка, но да внимаваме во овој случај што добивме горе бројтело да е поголем од Поголем од именителот. именителот, па во овој случај можеме уште еден чекор плюс само да направиме, да запишеме дробката во мешан број. Односно, колку цели Едно имаме? цело и тука? две третини. Леле, Лина, јас навистина почнувам се заљубувам во математиката. Па ти реков А математиката е колку многу ќе ни интересна. останат? Едно цело и ќе останат уште? Две Две третини. третини. Браво. Леле, одлично. значи, сепак ти одлично, одело одлично. математиката. Стварно. Може сега да пробаме Уште друга потешко. равенка? Може. Уште потешка? може, Да. уште. Ти земја најголемата гума, Ева, најголемата large, гума. и ќе ја бришеме. Ама не, е, значи, бриши внимателно вака. Ете, вака се бриши. Супер. Ете. Ајде сега да имаме равинката. Аха, Опа, енкалцата. сумничка. Повилата на станичке. Ова е најтешко од сите, така? Не, сега и Лина да проба една задача како тебе. Може? Може. Ајде, Лина. Ајде нека е еднакво ова на 7. Може? Да. Може само Чекай да двата? така. Лина, ќе ја решиш, мислиш? Па, Лука, ќе ми помогнеш. Сезината. Сега. Запамти што треба да направиме сега? Кој беше првиот чекор? 2х. Ете така, 2х. Еднакво на 7 минус Одлично. 9, затоа што се префрлува од истата страна. 2х еднакво на 7 минус 9 е минус 2. Така. Минус 2. Х еднакво на минус 2 врз 2. Добро, може и да пишуваме и поделено, не е проблем. Добро, да. Се исто е. Минус, да. И минус 2 поделено Поделено на на 2. ќе ни даде минус, Минус 4. Еден. Минус, да, минус, да. видејќи, Лина. Лука, зошто не ми помагаш? Како да ти помогнам? Ова е Два едноставно. поделено на Еден, два, па да. Ова е едноставно Ама не, ме јас мислам фати дека знаеш трема. како Минус може 2 да го кажеш. поделено на 2. Добро, Елина, Лина, добро. Се и најдобрите ученици некогаш се бунат, Токму така. а и најлошите ученици некогаш знаат да Да. погодат. Бум! Лука, спремен си за уште една задача? Јас сум спремен, да. Да, ајде. Спремен сум. Лина, Да. извини што не ти помогнав, ама следен пат ќе ти помогнам. Лука, јас тебе сега Јас верувам нема дека ти ти го помагам. знаеш ова, само што се збуни во моментот. Имам трима под притисок работа. Ајде, сега Решавам може под ја притисок. грешам, па сите грешиме па. Ајде, еве сега твојата равенка нека биде x поделено со 3. X поделено со 3. Да пишуваме да. се пак Поделено. веднага. Ајде, во ред. Добро. Ајде. Јас малку. Ајде. X поделено со... Ајде. Поделено со 3. Минус 2. Минус 2. Нека е еднакво на 4. 4. Добро. Хух. Значи вака сега, ајде да пробам. Го припишуваме x-от. X-от секојаш го припишуваме. Од истата страна. Така. И ставаме еднакво, за да избалансираме. Добро, ма дали можеме веднаш да ставиме еднакво? Ти имаш различни операции, делење и Така, бидејќи одземање. имаме две бројки, не можеме веднаш со двете. Ова е малку Додиме сложено, чекор искрено по да чекор, признам. да. Да.
Значи, Вики се покаже одличен во претходните, затоа сега одиме малку Да. потешко. па знакот кога ќе се префрли треба множи. Добро, ама прво треба да се Да се ослободиме од ослободиме од ова. Добро, тоа е дали го решаваме 3 минус 2. Вака, полека сега. Значи, во математиката имаме редослед на операциите. Значи, не може нас како ќе ни текне да ги извршуваме, има редослед. Така. Значи, прво иксот мора да го поделиме со тројката, а потоа од таа вредност да одземеме 2. Значи, затоа сега прво треба да се ослободиме од минус двојката. Значи x делено со 3 ќе биде еднакво на 4 плюс 2. Така. Односно сега. x Еднакво Е, на 6. чекај. Полека, полека. x делено на 3 Така, постепено x така, делено чекор на по 3 чекор. е еднакво на 6, Така. односно x е еднакво на 6 по 3, Поделе. По, така, одека беше затоа што делено. овде дели, овде ќе Од множи. другата Се страна расширите може. лука малку. Ајде. Да. x е еднакво на 6 по 3, 18. 18. Ќе провериме дали ни е точен Ајде, резултатот. 18 Делено на 3 минус 2 е еднакво на 4, односно Операција 6 делење, минус 6 2 минус 2 е еднакво на 4, односно 4 Лука е најак. на 4. Лука е најак. Браво, Лука. Фала ти Лина ми помогна. Напред да се Малку види заглавив. таблата. Ете ја равенката. Колку е забавно ова. Многу интересно. Што имаме друго? Може уште една равенка? Ајде уште една Може уште равенка. една равенка. Имаме, мислам дека време само за уште една равенка брза. Ајде Да, брзо. брза ајде равенка. тогаш. Ајде. Ајде вака да пробаме сега Лоу. со една, оваа претходната што ја видовме беше едноставна задача, сега да пробаме со една малца потешка да ја наречеме. Ајде, тогаш Ајде. ќе треба јас и Лина заедно да решиме. Замислив, да. Ајде вака, ако имаме замислив еден број. Тоа е иксот. Ете така. Значи, кога имаме текстуални задачи, првиот чекор е всушност да составиме самите равенка. Така. А потоа да преминеме на решавање на равенката. И многу убаво и текна на Лина дека бројот што сме го замислиле не го знаеме, па затоа запишуваме x. На тој број му додадов 5 Значи плюс 5. и на тој начин добив 23. Кој број го замислив? Добро. Добро. Сега И ова, значи го да го Ова само- напишеме или може ова е да веќе го едноставно, ова е да. Едноставно, значи само покажуваме тогаш како да, текстуалниот Си X преминува. е проблем се еднакво на преминува 23 Так, минус так. 5, што значи дека X е Ајде ли ако вака ја усложнивме малку задачата, ако кажевме дека Невена замислила некој број и тој број го удвоила, а потоа му додала 5. Тогаш значи се 20. го множи Ете со така, браво Лука. 20 Затоа што го удвојување ни е Аха. всушност множење со бројот 2, па затоа ќе имаме 2 по x, па плюс потоа имаме 5, плюс да. 5 и е еднакво еднакво на на 23. 23. Да. Со тоа што тогаш 18 го делиме на 2, Така, односно овој x што го добивме овде го делиме на 2, така. И се добива Еден метар. на место, да, и од на место 18 се добива 9. така Токму е. така. Значи ќе испадне дека Невена го замислила бројот Бројот 9. 9. Тоа е Тоа. тоа. Чека да напишам деветката. 9. 9. Браво. И 5 плюс. Се Така е. гледаме следен час.